Даниела Арсовска е личност која победува и убеден сум дека ќе победи, вели лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Најголемата опозициска партија ја поддржа независната кандидатура за градоначалник на Скопје на актуелната претседателка на Сојузот на стопански комори на Македонија, Даниела Арсовска. Скопје заслужува силна жена за градоначалник, која ќе ги штити пред се и над се интересите на градот. Даниела е личноста која победува и убеден сум дека ќе победи и во оваа трка, најзначајна за Скопје и градот Скопје. Овој град паметел многу подеми и падови, градители и разорнувачи, паметни и способни луѓе, но и арогантни поединци кои имаат окупирано функцијата градоначалник. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ предупредува дека не смее да се ризикуваат уште 4 години стагнација на метрополата и нови 400 милиони евра залудно потрошени пари на граѓаните, колку што потрошил актуелниот градоначалник. За Арсовска смета дека како надпартиско решение ќе ги обедини сите чинители и ќе помогне граѓаните на Скопје да имаат поквалитетен живот. Имаме 4 години стагнација. Скопје не смее да чека нови 4 години на експерименти и вложување надеж во арогантни и неспособни градоначалници и луѓе кои по 4 години мандат ќе ви велат дека само што не почнале да ги исполнуваат ветувањата кои што требале да ги започнат уште во првата година од нивниот мандат. ВМРО-ДПМНЕ утре ќе ги соопшти имињата на уште десетина кандидати кои ќе се борат за функција градоначалник. За кандидатите во Бутел, Гази Баба и уште неколку општини очекуваат поддршка од нивниот коалиционен партнер Алијанса на Албанците. А веќе објавија дека тие ќе ги поддржат кандидатите на Алијанса во Чаир, Тетово, Гостивар и Струга.